Получасовна блокада со земјоделска механизација на патот Штип Велеска и Клучката Кадрифаково организираа попладнево земјоделците од Лозово и Свети Николе. Тракторите и приколките се испречија на регионалниот пат додека возачите чекаа од двете страни без можност да го продолжат патувањето. Протестот, како што рекоа, е спонтан собир поради најавеното воведување на двојазичност на целата територија на државата и загрозената унитарност. Ќе направиме катастрофална грешка ако мислиме дека можеме со двојазичност да погодиме на некого. Јас сакам на господинот Заев да му порачам. Мердита господин Заев, купаш кон Заев, јуфлетиш и парија. Така ли ќе се разбираме ние на тој начин? Од име на иницијативата за заедничка Македонија за време на мирниот протест беше прочитан и проглас. Нас дневна политика и политиканство не интересира, но знаеме да процениме кога е загрозена нашата татковина Македонија. Ние земјоделците нема да молчиме и мирно да гледаме како по сценарио не се разбеснува државата. Нема да дозволиме тоа да им помине. Ние земјоделците, македонци, албанци, турци, власи, роми, срби и бошњаци, сакаме да живееме во заедничка држава. Држава Република Македонија, која нема чекор по чекор некој да ни ја менува, се додека не ја растори. По получасовната блокада, земјоделската механизација беше тргната, а сообраќајот нормализиран. Инаку земјоделците најавија дека деновиве ќе ги радикализираат протестите, доколку се остварат најавените промени на државно ниво.